Во МРО ДПМН е 51 пратеник, СДСМ 49 пратеника, ДУЙ 10 пратеника, БЕСА 5 пратеника, Алијанса за албанците 3 пратеника и ДПА 2 пратеника. Днешните коалицијски партнери, значи ДУИ, ВМРО имаат тесно мнозинство од 61, тоа подразбира нели сите пратеници да им се дисциплинирани, и од друга страна да се исполнат сите коалицијски побарувања, па дури да оди до таа нели една од трите функции, таа беше една од програмските определби на ДУИ, една од трите главни функции да има албанец, што по мене најлогично е да оди или на премиерското место или евентуално на председател на парламент со двете три, значи МНР, МВР и финансии, за да може да се реквалифицира пред своите избирачи. Ако сите три партии пристапат во коалиција со ВМРО да помогне, тогаш нели фактурата која ќе испорачат може да биде и покомплексна и покомплицирана од таа која евентуално ДУИ може да ја испорача, затоа што таму имаме една политичка партија која бара редефинирање, имаме втора политичка партија која бара водомен парламент и така натаму. Значи, као концепти се многу покомплексни, верувам дека као фактура би била поопторетувачка на ДПМН. Оглед на новата конфигурација и доколку тој во определен уставен рок не состави влада, владата мандатот ќе го добие лидерот на втората партија, а тоа е опозиционата, досегашната опозициона партија, која според мене има поголеми шанси да формира влада. Прво што треба да се рече е дека влегуваме во еден досега непознат политички пејсаж, имено срушение монополот на двете етнички партии, и сега нашиот парламент повеќе заликува на една, да речеме, нормална плуралистичка демократија. Значи, вие во парламентот сега ќе имате озбилни дебати, тесното мнозинство кој год да е на власт ќе ги оптеретува и со бројките, значи они ќе мора да бидат константно присатни, затоа што бројките укажуваат дека еден-два од нив да е во Страсбург, а од друга страна, ако има добро организирана опозиција, они нема да можат и законски решенија да ги поминат. Ако се случи коалиција на ВМРО да помене со ДУИ, тогаш и принципот на Владимирци стае во прашање, да не заборавиме, два или три албански пратеници сега во опозицијската СДСМ, така да одредени законски решенија за кои им треба значи дупло мнозинство, ќе треба да бараат поддршка или од албанските опозицијски партии или од пратениците кои се во опозицијската СДСМ. Така да е прилично, мислам дека парламентот овој пат ќе биде многу поинтересен него во минатите состави, каде што они малтене се претворија само во бирачка машинерија, а некоја конкретна дебата нема. Значи, ќе загубиме таа стабилност некогашна, но барем ќе ги принудиме нашите политичари да дебатираат за проблемите на општеството и она што се нарекува државен интерес, не да биде интерпретација на една партија, туку на збирот на сите кои учествуваат во формирањето на волјата на народот во парламентот.